Добар ден, криптоентузијасти, денеска ќе добиете видео за техничка анализа во припрема на утрешниот состанок на Федералната резерва, каде што потенцијално ќе добиеме нов rate hike од 0,25%, повеќе во попладневните часови. Но во текот на утрешниот ден, наместо вести, прво сакаме да направиме едно интересно видео во кое што ќе ја представиме негативната страна на потенцијалното движење на криптопазарот. Зошто е тоа така? Значи, ќе ги искористиме анализите на Бенџамин Коен и Герет Соловеј, двајца од најпознатите техничари во криптосекторот, кои што би сакал да ги презентирам пред вас, нормално со свое, мое видување на ваквите анализи и да видиме, нели, како би изгледала потенцијално лоша страна на рецесијата која што наводно доаѓа и како тоа би се одразило негативно на самиот пазар, односно да ја погледнеме негативната страна во која што може да се придвижи пазарот, која што нормално секогаш е потенцијално возможна. Така да останете со нас како и секогаш, гледате, добиваме нови содржини и се гледаме во следното видео.